Линеарно зголемени пензии, како и мерки за високите цени во маркетите, најави денес премиерот Христијан Мицкоски во својата изјава. Како што потенцираше тој, линеарно покачување на пензиите е по барање на пензионерите, а ова законско решение ќе помине денес на новата седница на владата, пошто ќе биде испратено до парламентот, со што се очекува да биде изгласано позитивно. Да, јас тоа веќе го најавив дека очекуваме линеарно зголемување на пензиите. Тоа го бараат практично пензионерите од владата. Тој процент за, согласно закон кој што треба да се зголеми, да биде линеарно распределен на сите корисници на пензии. Ние тој глас го слушнавме како влада. Денеска на седница на владата би требало предлог законското решение да помине и веднаш по тоа да биде испратено до парламентот. Очекувам парламентот пред распишување на локалните избори да тоа го изгласа позитивно. Прашан дали се очекуваат мерки за високите цени во маркетите, премиерот Мицкоски одговори дека многу наскоро владата ќе излезе со решенијата. Апсолутно. Ние сме сите на иста страна, и граѓаните и владата, и многу скоро ќе излеземе со мерки кои што ќе значат заштита на интересите на граѓаните, се разбира. Па многу скоро, кога ќе бидат готови, ќе излеземе пред јавноста. Инаку, премиерот дополнително потенцираше дека целта на оваа влада е јасна, да се изгради и развие државата најмногу што може. Истакна дека државата инвестира и ќе инвестира во сите сектори, за да граѓаните имаат подобар и поквалитетен живот.